Кривична пријава од полицијата за недозволено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и мерка притвор за работи 27-годишен штипјанец кој во импровизирана лабораторија дома одгледувал марихуана. И не само што посадил семки, имал и готов производ од оваа материја во количина од околу 40 грама, што ја спакувал во најлонско кесе. Во неговата соба во шкафот засадил семки од канабис во шест саксии и створил услови за одгледување на наркотична дрога марихуана. При извршениот претрес на 21 септември во домот на пријавениот пронајдени и одземени се 330 семки од растението канабис, додека од извршениот преглед кај истиот пронајдено и одземено е едно најлонско кесе со сурова марихуана со тежина од 35,6 грама, која ја набрал од корен кој бил засаден до река Брегалница во Штип. Од страна на судија на претходна постапка на пријавениот одредена му е мерка притвор во траење од 15 дена. СВР Штип денеска поднесе кривична пријава и против 43-годишен кочанчанец кој набавил опојна дрога марихуана и амфетамини со намера да ги продаде на зависници. Од извршениот претрес во домот на пријавениот и преглед над истиот пронајдени и одземени се вкупно 43 пакувања со опојна дрога марихуана со вкупна нето маса од 77,4 грама и четири пакувања од опојна дрога амфетамин со вкупна нето маса од 43,94 грама. АН одгледувал марихуана во шкаф, а оваа година штипската полиција откри импровизирана мини градина со марихуана што во расипан фрижидер ја одгледувал 27-годишен пехчевец.